Почитувани, губитникот Христијан Мицкоски, главниот кочничар на сите процеси кои ја водат државата напред, реди порази во низа. Мицкоски многупати покажа дека нема никаков капацитет за заедништво, ниту сака да придонесе за доброто на државата. Слепо воден од наредбата да го брани криминалот на Мијалков и на Груевски, Мицкоски од петни жили ја кочеше правдата во државата и им служеше на тие кои го поставија. Застана против законот за јавно обвинителство, против правна разврска на предметите од СЈО, но не му успеа. Мицкоски беше поразен, патот на правдата е чист, изречени се и судски процеси. Мицкоски работеше и против референдумот и се обиде да го закочи напредокот кон НАТО и Европската Унија. И повторно беше поразен. Станавме 30-та земја членка на НАТО, Мицкоски не успеа. Мицкоски ќе остане запаметен како единствен, осамен во Македонското собрание, кој не ракоплескаше и не се радуваше на големиот успех кога Република Северна Македонија стана 30-та земја членка на НАТО. Преку своите министри и заменици министри во техничката влада, Мицкоски работеше на штета на институциите кои се бореа против вирусот. Ниту во време на светска здравствена криза, кога државата почнува да живее тешки денови, Мицкоски не покажа капацитет за сплотеност, за придонес, за заедничка работа и за доброто на сите граѓани. Напротив, Мицкоски правеше се да ги подкопа напорите на здравствените работници, на надлежното министерство, на владата, ширејќи лажни вести со цел да создаде паника кај населението. Граѓаните му испорачаа пораз на предвремените парламентарни избори, но и на локалните избори во Штип. Дрско и кукавички, седејќи во Белата палата, го злоупотребува собранието преку своите пратеници да ги кочи сите важни процеси за еднината на државата. И повторно беше поразен. Мицкоски со месеци ги лажеше граѓаните за неговата фатаморгана, дека има мнозинство и дека ќе станел премиер. Неговите нечесни лаги се распнаа како меор од сапуница. Мицкоски доживеа уште еден дебакал во собранието, кога се изгласа доверба на владата предводена од Зоран Заев. Почитувани, поразите на Мицкоски, многу на број, се показател дека со блокади, обструкции и работа на штета на граѓаните не може да успее. Очекуваме пратениците од ВМРО-ДПМН да го прекинат синџирот на деструктивни желби на Мицкоски и конечно да застанат на страна на граѓаните и на државата. Благодарам.